Разногласија на Собраниската комисија за политички систем за извештајот на Прибе во делот кој се однесува за следењето на комуникациите објавени оваа пролет, односно за прислушувањето. Власта смета дека тој треба да се спроведува заедно со опозицијата. За опозицијската пратеничка Роза Топузова-Каревска, извештајот е многу загрижувачки и власта за белешките треба сериозно да ги свати за да не дојде до продлабочување на политичката криза. Посочи дека надзорот на ДУБК и агенцијата за контраразузнавање треба да биде искрен. Само така ќе се решат проблемите. Најголемата одговорност за се ова што стои во извештајот е кај нив. Тие ја имаат, како што велат, доведбата од граѓаните да ја водат државата и тие се должни да ова извештај го сватат сериозно и искрено да пристапат кон решавање на проблемите. Решавањето на проблемите, кои што се многу сериозни според овај извештај во Република Македонија, од нивното решавање, токму зависат не само нашите евроатлантски интеграции, туку зависи и како ќе живеат граѓаните во Република Македонија. Милошовски од ВМРО ДПМН е нарекувајќи го извештајот Евангелието на Прибе, рече дека е сериозен документ за кој се надева дека акцискиот план кој го донесе владата ќе се имплементира до октомври. Смета дека не треба да се проширува со партиски и идеолошки барања. Бидејќи се работи за препораки кои што не се врзани со личности, не се врзани со идеологија, не се врзани со било каква политичка догма, туку се препораки кои што ги изголемуваат стандардите, нивото и нормите на однесување во системот на Република Македонија, особено каде што станува збор за контролата на извршна законодавна власт, независно на судската власт, регулаторни тела и каде што се изголемува системската рамнотежа која што е една од главните постулати за поефикасно и понезависно делување на сите институции. Според ДУИ, начело на УБК и Агенцијата за контраразузнавање не треба да стојат партиски луѓе, бидејќи може да дојде до злоупотреба. Според пратеникот Артан Груби, треба да бидат нотирани и меѓуетнички барања. Извештајот на господинот Хајрхард Прибе, кој треба да нагласам, беше директен и со еден дипломатски јазик, но и остар јазик, прецизирајќи ги институциите кои не функционираат добро во Република Македонија и каде треба итно подобрување. Сите се согласни дека борбата со корупцијата треба да остане најголем приоритет. Наредната недела Собраниската комисија ќе изврши нов надзор во УБК.